Следува метео сендвич. Според Управата за хидрометеоролошки работи, по врнежливиот викенд што помина, ни следува период на променливи, но сепак топли денови кои ќе бидат проследени со повремени врнежи од дожд. Денеска во попладневните часови ќе има локална појава на нестабилна облачност со краткотраен пороен дожд и грмежи, а утре ќе биде претежно стабилно сончево со мала до умерена облачност во штипскиот и источниот регион со слаб до умерен ветер од северозападен правец. Температурата утре во Штип и околината ќе достигне до 25 степени. Веќе од среда ќе имаме период на променливо облачно, меѓутоа топло време со сончеви периоди, а во попладневните часови ќе биде нестабилно на повеќе места со пороен дожд и грмежи, локално и во форма на невреме со засилен ветер, како и услови за изолирана појава на град. Температурите до петок ќе бидат во благ пораст. Според синоптичарите, кон крајот на седмицата не очекуваат следните временски услови. Во деновите од викендот ќе бележат тенденција на опаѓање. Инаку и во деновите од викендот се очекува облачно, претежно облачно време, посебно во сабота, со и нестабилно, со пороен дожд и грмежи, во недела со нешто пониски дневни температури кои ќе бидат во интервалот од 18 до 26 степени.